Ова ни на крај памет не ми идеше во една самостојна држава како што беше Република Македонија вакво нешто да се случи, да ни ја решава судбината, да кажува некој дека не сме Македонци, дека сме северно Македонци, дека историските личности како Пере Тошев, Дамјан Груев се Бугари, тоа не може да помине кај мене. Значи, со овај договор, јас јасно и гласно кажувам дека ние ќе влеземе во Европската Унија единствено ако кажеме дека сме Бугари. Тогаш утре ќе влеземе, инаку нема да влеземе и овој македонски народ уште пожестоко да реагира и да не се предава. Македонскиот народ си е македонски. Илјадници луѓе лежа по планините, што се бореле и што го дале животот за Македонија. Уште еднаш кажувам, македонскиот народ нека се обедини и овие протести не се организирани од една партија, овие протести се организирани од македонскиот народ. Македонскиот народ си ја сака државата и ништо друго освен Македонија. Еве, се сложивне на Северна Македонија, сега и тоа не бриша, да бевне Македонци, сега поедини функционери од Европската заедница не нарекуваа Северно Македонци, па после туту не важи, се извинува, што не е вред. А пак уште еднаш кажувам дека сето ова мириса дека треба да бидиме една држава со Бугарија. Како може овде да признаеме бугарско малцинство, кога овде во Прилеп јас знам тројца луѓе што се декларира како Бугари, а ќе влеза во Уставо, и то не во преамбулата, туку ќе влеза внатре во Уставо како државотворен народ. А Македонците во Пиринска Македонија од никого не се поштувани, ни од бугарската влада, па ни од нашата, ни од првата влада, ни од втората, ни од третата, ни од ова. Значи, се остајни луѓето таму на ватрометина, таму има големи, големи Македонци.